Утре, 19 април, со почеток од 12 часот и 5 минути ќе се одржи нов мирен протест на семејствата на загинатите од пожарот во дискотеката во Кочани. Протестниот марш е насловен како „Задоцнета реакција“. И утре, како и претходната сабота, маршот ќе започне во градскиот парк во Кочани, ќе се движи кон трговскиот центар, потоа кон општина Кочани, полицијата и ќе заврши пред јавното обвинителство и судот во Кочани. Како што истакнаа организаторите, на маршот може да се приклучи секој кој сака да изразе поддршка на родителите на покојните. На маршот може да се приклучат сите граѓани на државата кои сакаат да изразат поддршка на родителите на покојните и почит спрема покојните. Маршот е единствено организиран од семејствата на починатите во пожарот во Кочани, не е за поддршка на обезбедувањето и ги замолуваме сите граѓани да го почитуваат ова и да не се приклучуваат доколку целосно не го прифаќаат маршот и неговата реализација, истакнаа во писмено соопштение. Протестен марш имаше и претходните две саботи. Првиот беше насловен како „Марш за ангелите“, а вториот „Задоцнета реакција“. Голема маса граѓани, родители, семејства, роднини, пријатели на загинатите од пожарот во Пулс маршираа во чест на починатите. Во трагедијата во Кочани загинаа 62 лица, а близу 200 беа повредени.